Владина делегација предводена од првиот вицепремиер и министер за европски прашања Беким Сали денеска положи цвеќе пред спомен плочата на местото на Родната куќа на Мајка Тереза во центарот на Скопје по повод роденденот на Мајка Тереза. Централниот настан пак ќе се одржи во Музеот на современата уметност под покровителство на првиот вицепремиер Сали, настан на кој гостин ќе биде и премиерот на Република Косово Албин Курти. Поради посетата, од Министерството за внатрешни работи велат дека денеска во Скопје ќе има и посебен режим на сообраќај, за што од СВР Скопје апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат наредбите што ќе ги даваат полициските службеници. Денес сме тука на одбележување на 116 годишнината од раѓањето на мајка Тереза Гонџе Бојаџиу, која што ја даде пораката на хуманоста на целиот универзум и на човештвото. И наша чест е дека она е скопјанка и албанка, па со тоа не прави и горди и не обврзува нејзината порака да ја спроведуваме и во политиката и во секојдневниот живот. Истовремено ја користам оваа можност да информирам дека после овој настан ќе се обратиме кон местото каде што се одбележува и поставувањето на камен темелник на автопатот Блаце-Скопје.